ќе влезе во игра на местото на Роберт Коцев, ако гледам според таблата на четвртиот судија Сејменов, но во наредниот прекин. Ибраими за Зейнулаи, сè е чисто, празен е голот, Дориев, зарем овде нема офсајд? Ако е така, 2-0 за Шкендија. Подзастанаа фудбалерите на Борец. На 8 минути до крајот Шкендија постигнува и втор погодок. Но ќе сочекаме да видиме како тоа изгледаше од спротивната камера. Од онаа која што може да ни утврди дали е или не е офсајд. Овде сè беше чисто, спорен е моментот при додавањето од Зейнулаи за Љупчо Дориев. Бурни реакции на адреса на првиот помошник Ѓорѓи Станковски од клупата на велешкиот тим. Ќе подели Гоцевски некој картон. Не знам што имаме на располагање од камерата поставена на работ на 16-етникот пред голот на Борец, за да посведочиме. Ќе видиме одовде што можеме да видиме, не она што не интересира.